таму животот е поинаков. Можеби има квалитет во сѐ останато, но фали нешто, им фали нешто што па ние овде го имаме. Твојата претстава, „Сите најубави нешта“, инаку предобра, сега вие викате монодрама, ама така се вклучува публиката. Многу ретко во театар гледам театар каде што се обработуваат теми кои што допираат до луѓето и допираат. Не, секогаш се збори за некоја епоха, политички теми кои што треба вака да копаш, да копаш, аха, за тоа ја правел претставата. Овој текст е толку едноставен, толку е едноставно напишан и толку допира. И претставата веќе ја играм 30, 40 пати, над 30 пати ја играв за Македонци кои што живеат на страна. Имам големи идеи со претставата. Фала ти што одиш насекаде да играш за нашите луѓе, затоа што е многу тешко кога си далеку од дома. Луѓето што живеат надвор од Македонија, што се надвор, што излегле надвор. Тие луѓе многу поминале. Осаменоста не е иста на луѓето кои што живеат во Скопје, во Македонија, и тие што живеат во Франкфурт, во Лондон, во Њу Йорк, во каде и да е. Сите почнуваат од ништо, немаат комуникација. Семејство, блиските не се тука, се гледаат еднаш на 15 дена со други луѓе. Кај нас сме, како да ти кажам, ние сме,